за доброчинство кон родители и добро однесување кон нив, па дури и во онаа ситуација кога родителите не се муслимани, односно се неверници. За ова Аллах Зул Джалал во Куран вели: «Ва ин джахедаке аля ан тушрике бихи ма лейсе леке бихи илм, фала туте хума». И ако тие настојуваат да ми придржуваш друженик, да ми чиниш неверство, зашто ти немаш знање, фала туте хума, тогаш не смееш да им бидеш послушен, во сахиб хума фи дунја маруфа, а на овој свет пријатно и благо однесувај се кон нив. Истовремено и во збирката на Имам Муслим се наведува хадисот од Есма бинту Абу Бекар Асидик, од Есма черката на Абу Бекар радијаллаху анху, која вели: «Мојата мајка дојде во Медина, а таа уште беше неверничка. И јас фестефтејту Расулуллах и го запрашав и побарав одговор и прашање од Аллаховиот пејгамбер Мухаммед салаллаху таала алейхи васелем, кадимет алейја умми вахи рагибе, мојата мајка дојде и таа желна да ме види, па дали ми дозволуваш о Аллаху пејгамбере да ја посетам и да видам?» Пејгамберот салаллаху алейхи васелем и рече: «Нам сили уммак, да поврзија посетија твојата мајка». Муттафекун алейх. Трето, доброчинство. تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها